Ова е мојата програма во Делфи, конвертор на валути. Со radio group се одбира една валута и валутата во која сакаме да конвертираме. Пример, ако одбереме македонски денар, тука пишуваме колку денари, еве пример сега 600, и селектираме валута во која сакаме да конвертираме, евра во случајов за тестирање, одиме конвертирај и ја добиваме сумата која сме ја пишале во валутата која сме одбрале, во случајов евра. Ги има валутите денар, евро, долар, фунта и франк од двете страни. Доколку одбереме иста валута, Тука може да конвертираме мерната единица време. Ако внесеме еден ден, може да пресметуваме во секунди, минути, час, ден, недела, месец и година. Исто има за температура. Од 60 Целзиусови степени во Келвини, Фаренхајт, исто во само Целзиусови степени. Има тука за тежина. 30 грама во грама, во декаграма, тон, милиграм и за должина исто. Од милиметри во метри, дециметри, сантиметри, милиметри. Тоа. И на крајот излез. Ај температура малку. Мојата програма се работи за пресметувачка на потрошувачка на гориво. Значи, овде горе имаме неколку менија од класите што се на колите, BMW, Audi, Volkswagen и Mercedes. Пошто не може да ги ставам сите класи, ставив по четири од сите, тие што може. Да не ги комплицираме се многу. Овде доле имаме берза на горивата. Овие не се моменталните, него овие се тие последните што ги имам ставено. Да, на времето. Да, што биле. И овдека пресметуваме, на пример, до Скопје имаме 66 километри и, на пример, се возиме со, не знам, Голф 5-ка, еве. И тој Голф 5 работи на бензин, 95-ка. Моменталната цена му е 55. Колку му е? Толку му е бензинот? Ќе речеме дека е 55. Не е битно, стави отприлика цена. И пресметуваме. И за да појдеме до Скопје потребни се 196 денари, тоа ќе биде 3,5 литри. Се гледа сега, така? Да. Да. Вака, значи, добро дојдовте на оваа веб страница. Пред се, страницата е креирана со цел да се прикаже програмскиот код со кој што е изработена, HTML, CSS и JavaScript. Како што може да видите, ова е почетниот дел на веб страницата. При влагање на самата, тука, ова е хед барот, овој дел горе. Таму се наоѓа, значи, нашето име, фактички името на фирмата, да кажам. Едно кратко мени и транслаторот кој што преведува од македонски на англиски јазик. Тука имаме од левата страна еден сајдбар кој што има часовник, тој е направен со JavaScript, нашето лого, социјалните мрежи и авторските права. Подоле, кога кликаме менито, значи функционира, работи за све. Подоле може да го видите нашето портфолио, неколку изработени веб страници, од кои што една е креирана и нашето училиште, од кој што имаме креирана страната за нашето училиште. Тука нешто има информации за нас во кратки црти и тука